Добро вечер и добре дојдовте на Пич Прич, вечерта на раскажување женски приказни, настан кој се одржува веќе 8 година поред и чија цел е да ја продолжи традицијата на женската устна историја, да ги нормализира женските искуства и да ги промовира жените во јавната сфера. Јас сум Ана Василева, една од авторките на овој проект, а најчесто на столчето спроти мене, од другата страна, седи мојата колешка Румена Божаровска, нашата позната писателка и активистка. Меѓутоа, вечерва поради премор по нејзиното долготрајно патување и промоција, односно турнеја низ САД, да ги промовираше своите книги, тоест англискиот превод на своите книги, не можеше да ни се придружи, не поздравува и поздравува особено вас, односно особено раскажувачките и публиката. А наместо неа ми е чест што Ангела Стојановска дојде да ја замени. Ангела браво! Благодарност. Благодарам. Ангела Стојановска е дипломирана актерка, која што има подпишано и реализирано повеќе авторски проекти, а и стендап комичарка. Во слободното време се занимава со пипави хобија, кои што јас никогаш не би ги работела, од типот на сметководство и везење, а сложувалки редам и јас заради тоа што имам мали деца под присила, инаку не. Ангела, сум сигурна дека ќе биде одлична вечерва. Меѓутоа, уште еднаш ќе ве замолам за еден голем аплауз за неа. Ви благодарам многу. Ви благодарам, фала. Така, Ангела, сега ќе те замолам да ни кажеш која ќе ни биде тремата, односно темата. Со задоволство. За тремата малку покасно, за темата. Како и секоја година, Пич Прич се обидува да отвори простор за актуелни теми кои што се поврзани со положбата на жените во нашата земја, меѓутоа не само во нашата земја, туку и пошироко. Со оглед на неодамнешниот наплив на вести за кривични дела извршени врз жени во моменти кога поради некаков даден сплет на околности се нашле сами со сторителот, тоа воедно беше еден наш потик да ја избереме темата, бев сама. Темата ја избираме за да се нагласи изложеноста на насилство, погрешното лоцирање на вината и честото непостапување. Освен тоа, модерната психологија тврди дека токму напуштеноста е оној сублиминален простор во кој се јавува траумата. Токму така, се обидовме оваа иста тема да ја погледнеме и на поинаков начин, односно малку да го прошириме видикот и да зборуваме, да ја покренеме темата за напуштеноста на жената, односно чувството на самотија во извршувањето на незините многобројни улоги во општеството, почнувајќи од оние за кои што нема системска, а често ни семена поддршка, почнувајќи од оние најтрадиционалните од типот на извршувањето на домашните обврски во домаќинството, мајчинството, а грижата и негата на старите лица, одгледувањето на малите деца, па се до оние што се сметаат за најнетипични од типот на раководни функции, политички функции или пак во спортот. Од друга страна се обидовме пак и позитивниот, тоа што го викаат нели silver lining, да ја видиме и позитивната страна на работите, затоа што Вирџинија Вулф нели во сопствена соба вели дека за да почне да се остварува жената креативно и како авторка, неопходно да има сопствен простор, односно сопствена соба, односно да биде оставена на рад, да биде сама. И се надеваме дека може би и нешто тоа ќе се спомне денес во текот на раскажувањето на Пич Прич. Меѓутоа, точно и конкретно како ќе ја толкуваат оваа тема, бев сама нашите раскажувачки, ќе видиме сега. Прва ќе раскажува Силвија Митевска, би ве замолила за еден огромен аплауз, затоа што не е лесно да го скршите мразот. Инаку Силвија Митевска е поранешна параглајдеристка и репрезентативка во акробатско параглајдерство. Таа е ЕУ директорка на интернационалната консултантска организација Sport Diplomacy Alliance и основачка на локалната спортска организација Sport Social Solutions со фокус на работа во полето на спортската дипломатија. Има издадено 2 збирки раскази, значи покрај тоа што е параглајдеристка, истовремено и писателка. Едно вака навидум контрадикторни 2 карактеристики, улоги. Има напишано 2 книги, едната е збирки раскази, едната е Кога Данте спи, а другата е Шепотот на Данте. И многу пати во животот била во ситуации кога без двоумење го кршила така наречениот стаклен зид, па да видиме што ќе ни раскаже вечерва. Повелете. Ви благодарам, Ана. Добро вечер на сите.
Ви благодарам за убавата најава. Кога ми стигна поканата да учествувам на овој култен настан за мене, да бидам искрена, имав една мала задршка, зашто не сум нека особена духовита личност. Сега другаркиве што ме се во публика среќа, Светлова е многу јака. Па ќе речат, чекај нашава да видиме сега што ќе направи на сцена, што ќе каже нешто интересно и смешно. Меѓутоа, пак од друга страна, многу сакам да раскажувам приказни. И сторителингот ми е вметнат речиси во се она што го правам, без разлика дали креирам некои спортски политики, дали пишувам нека нова статија или некоја колумна, секогаш е преку призмата на раскажувањето на сторителингот. А дополнително ми се допадна многу и тематиката на оваа едиција Pitch Preach. Бев сама ми звучеше многу моќно и многу провокативно. И за мене бев сама има две толкувања. Едната е секако негативната конотација, кога сте оставени сами, препуштени сами, изолирани, неподдржани. Меѓутоа, бев сама, кога подразмислив за мене лично, исто така, значи има една позитивна конотација. Многу пати во животот некако се обидуваме да имаме што повеќе лица околу нас, да добиеме поддршка од околината, од најблиските. Меѓутоа, неизбежно е дека многу пати, во многу ситуации, ќе се најдеме сами. И токму, барем во дел од тие ситуации, во дел од тие мигови, тогаш ќе видиме колку сме самите ние моќни, колку сме силни и колку може да одлучуваме и да носиме тешки, но правилни одлуки. И токму затоа сакам вечерва со вас да ја раскажем и мојата приказна за една незгодна ситуација во која што се најдов, меѓутоа тоа беше многу интересно искуство и беше една пресвртница во мојата спортска кариера. Имено се бавам со параглайдерствот моите 15 години и како се друго со кое што се бавам во животот, многу сериозно и многу студиозно, така и тогаш параглайдерството ми беше се во животот и го сватив тоа многу сериозно. И заспивав и се будев со истата помисла, а тоа е како да летам, како да се најдам во воздух и како да бидам најдобра во параглайдерство. Го преспав буквално целиот ноќен живот. Сите мои врсници, другарки излегуваат, тогаш ноќниот живот кај нас беше во бум. Хара по ноќни дискотеки, барови така натака. Јас викам буквално го преспав затоа што преморена од цел ден од планина на планина, летање по цели денови, ќе се вратев дома, ќе се истуширав и ќе легнав да спиам во 7 саат попладне. И моите најдобри другарки кога ќе ми звонеа дома, мајка ми ќе одговореше и ќе речеше: "Ама Силве спие." Они мислеа дека јас ги избегнувам, дека можеби се дружам со некој друг. Меѓутоа, вистината беше дека Силвија на вистина заспиваше во 7 саат попладне и они кога ќе се јавеа во 8-9 саат, јас веќе бев во 7-миот сон. И ова се случува на секоја спортистка, затоа што спортот бара многу енергија и бара многу посветеност. И како што ме дал Господ да бидам многу амбициозна и да сакам да победувам и да напредувам во спортот, после неколку години сакав да се надпреварувам на светско првенство кое што се одржуваше во Австралија. Јас потекнувам од скромна фамилија, немав пари за да си купам билет да појдам до Австралија. Се сеќавам дека собирав цела година и тропав на врата на секоја можна приватна фирма во Скопје да ми дадат пари, да ме поддржат и некои се сожалија и ми дадоа по 100 евра. Јас после неколку месеци успеав да соберам пари за да си купам билет и заедно со мојот тренер заминавме во Австралија на ова многу важно спортско светско првенство во параглайдерство, каде што се собираше елитата, крем дела крем. И јас сакав да бидам таму како македонка и да се докажам нели дека знам да летам и дека можам да направам некој врвен резултат. Слетуваме ние во Австралија, во Мелбурн, немаме време за аклиматизација, нели они се 12 часа понапред од нас. Ние слетуваме, зимаме кола, возиме едно 7-8 сати, додека стигнеме до таа планина каде што се одржува светското првенство. И јас сваќам дека условите во Австралија се многу поразлични од условите во Македонија. Инаку Македонија е земја која што е навистина создадена за летање. Ние имаме планини, на каде се свртиме имаме планини,
Имаме патишта и добра инфраструктура се стигне до тие планински врвови. Имаме многу добри стартови кај што може да полетаме. Тоа се многу лесни, некако многу долги, ја сечеме шумата и без дозвола некаде кај што треба да се исече за да може да полетаме, да биде тоа безбедно. И тоа не е некоја стресна работа која треба да полетате и најважно од се, имаме меки услови за летање. Немаме многу јак ветер. И сега во Австралија е нешто сосема спротивно од она што е Македонија во летање. Кај нив најпрво има многу јак ветер, и полетувалите, стартовите, од каде што се полетува, се многу кратки. Имате 2 метра, па има бездна. Јас тргната македонка, младо девојче, неполни 20 на години, ненаспана, зашто нели 12 сата е разлика, временска разлика. Доаѓаме, стигнуваме до стартот, преспиваме претходно во шатори, се качуваме горе на планината. И надпреварот трае едно 4-5 дена, а надпреварот се состои од тоа што треба да прелетаме една одредена дистанца, што ќе ни ја каже организаторот и треба да го направиме тоа во најкратко можно време и така се сумираат резултатите и така се рангирате вие колку сте добра или не сте добра. Идам јас на старт, прво го гледам ветрот, шиба корне. И се викам како јас ке полетам на овој ветер. И се надевам дека ќе го откажат надпреварот, меѓутоа организаторот ги собира сите надпреварувачи, над 100 надпреварувачи од цел свет собрани. Јас на старт гледам дека сите се спремат, ќе полетуваат, викам Силве, тоа е тоа. Дојде од Македонија во Австралија, ти си го бараше, сега на старт ќе се облечеш и ќе леташ, ќе стеснеш заби, ќе леташ и се облекуваме, имаме ние одела цели вака што се облекуваат, па треба кацига да ставите, па треба кокпит, тука со сите инструменти. И тоа летањето, полетувањето трае, па што 120 души треба да полетаат од 5 метри, не е како кај нас, не е разгалено од нашиве услови. Чекам да полетаат, меѓутоа те фаќа некоја анксиозност и некоја трема, па стопати ти си у веца, па ќе се раскопчаш, ќе појдеш у веца, за некоја грмушка, ќе завршиш работа, ќе се вратиш, па ќе се закопчаш, ќе ставиш кацига препотена целата и така тоа неколку пати се случува. И ќе полетам со останатите пилоти, тоа е навистина една убава гледка од кога ќе полеташ. Среќа полетувањето ми беше окей. Имав добар тренинг во Македонија и на силни ветрови и некако не се залепив на карпите, тоа беше веднаш полетување без проблем. Полетувам и првите 2 дена, јас добро, да кажам, се држам некако со останатите крем дела крем од цел свет собрани таму. Полетувам, летам, слетувам и не сум некаде средно рангирана на тој надпревар. Сега доаѓа при крајот на надпреварот, тие најважните денови. И третиот ден, исто така, јас тоа нели идам у веце по 100 пати, се пресоблекувам, се закопчувам, ставам кацига, чекам да дојде мојот ред на полетување, полетувам и така натак и летам заедно со сите параглайдеристи. Тоа изгледа многу убаво во воздух, многу така шарено лико, пошто сите параглайдери се во различни бои, ги гледам пилотиве, тие што ги знам и што не ги познам во воздух околу мене, возиме, ги бркаме тие така наречени термики, односно тоа се како воздушни топли балони што се криеваат нагоре, што ве понесуваат. Летам јас така и прелетуваме некаде околу отприлика 40 на километри и гледам дека полека губиме висина од 2000 метри, например, се спуштаме на 1000 метра и гледам дека повеќето тука нешто кружат долу и некои од нив слетуваат на една огромна зелена полјана, ама јас викам, јас нема тука да слетам, нели се правам паметна, ја викам секој дури 100 метра прелетани за мене значат многу, затоа што тоа се плюс бодови на мојот надпревар. Ја викам, кидам понатака, ќе ризикувам, викам, валја ќе најдам нешто поише термика и ќе направам некој подобар резултат. Повеќето околу мене слетуваат, јас одам уште 2-3 со мене и среќа тука наоѓам термика стварно и од 800-900 метри се дигам на 2000 метри, шибам уште едно 30-40 километри, ја правам таа turning point, завртувам, се враќам и тука одеднаш пропаѓам скроз. Имаме, значи, ладен воздушен балон, пропаѓам скроз и не можам да стигнам до наму кај што се сите слетани на една огромна зелена полјана и гледам дека сум сред никаде, не знам, нема ништо околу мене и гледам дека сум сама.
И пропаѓам полека, викам, ајде, ќе слетам тука, изгледаше како една постелија, слетувам тука, викам, добре, дадов се од себе, тоа што можев, отидов подалеку од останатите, и полека почнувам да си го пакувам параглайдерот, и сваќам дека јас сум слетана на приватен имот. А уствари, заборавам една најважна работа која што ми ја кажал организаторот на старт. А тоа е, он добро ни кажа, ме отпосла се сетив, ми вика, што и да правите во Австралија, никако не смеете да слетате на приватен имот. Зашто? Казните прво се огромни, драконски, а второ вика, собствениците толку се лутат, што може дури и полиција да ви викнат. Јас викам, Силве, ти си на приватен имот, ама викам, ќе се снајдеш, ти си македонка, ќе се извадиш на шарм, нели ние сме мангупки, знаеме од тие ситуации, од полицајци да молиме вака, така да не пуштат. И викам, не е проблем, ќе се снајдеш, јас си го пакувам лагано параглайдерот и гледам, се обзирнувам, нема никој, си го пакувам уште малку и гледам, доаѓа еден човек од страна, полека се приближува кон мене, и викам, окей, викам, малку шар, малку млада си ово она, ќе излечеш, викам, ќе се излечеш од ситуацијава и како што он се приближува, полека оди го гледам, еден корпулентен, крупен човек, така малку ренџерски облечен со кратки бермуди и гледам дека држи една пушка на подпрена на рамо. И се доаѓа полека како да малку да закуцува, и дека ја го подгледнувам и малце нешто ми е чудно. Осеќам, знаете, ако оно инстинкт ќе проработи, дека не е таа ситуација која многу ја владеете. Јас спремна со говора тука, он уште не е приближен кон мене. Јас веќе почнувам, викам, господине, sir, нели, одма. Викам, господине, извинете, викам, ја од Македонија дојдена, тука, викам, прв пат летам, појма неам, викам, кај сум, што правам. Услови, викам, непознати, ветер, викам, кај вас многу дува, викам, јас ова не научена кај нас у Македонија, наволку силен ветер. Ја викам, не знам како, слетав кај вас. Викам, извинете, веднаш ќе се спакувам и ќе ме снема одма. И он се приближува и вака ме гледа и ништо не ми зборува, ништо не ми враќа. Ја вака го подзагледувам и гледам дека нешто стварно човеков, нешто му како да не е баш токму со сите. И се викам, Силва, сега викам, вади плюс од тоа шарма што го имаш, викам, и нешто мора се изведиш од оваа ситуација. И викам, господине, а тој ми кажа, организаторот, вика, може и полиција, вика, драконски казни, а јас броени пари, со $5 на ден преживувам паштета и леб да мачкам, голтарка таква, нели, отидена во Австралија, важно, на надпревар да бидам. И викам, господине, ве молам, викам, не викајте полиција, јас сум од Македонија, македонка, викам, стварно не знам што се случува тука, веднаш ќе ме снема. Исто како да не сум била тука. И тој застанува така од другата страна параглайдерот и ми вика, девојче, не се секира, јас нема ти викнам полиција и мене тука ми олеснува, нели? Викам, добре, го фатив на шарм. Вика, нема ти викнам полиција, вика, ма да знаеш дека, вика, сега, вика, ти си тука со мене, вика, пошто, вика, јас верувам во знаци, вика, до сега никој нема слетано, вика, до сега никој кај мене на имот, пошто, нели, паметни параглайдеристи ги знаат правилата, македонка во дојде тука, нели, да се покажува. И вика, јас верувам во знаци, вика, сега ти си моја, вика, ти ќе бидеш тука. И јас викам, Силве, наеба, сега викам, отида во Австралија, на другиот крај од светот, да се докажуваш, нели, и викам, како ќе се излечеш, овој малку, нели, чуда, не токму малку, не со сите. И викам, викам, господина, како, викам, ме чекат мајка и татко, викам, во Македонија. Викам, не можам тука да останам. И вика, тоа не ме интересира, вика, дојде одблизу да те видам. А мене не спакуван параглайдерот, и јас од едната страна, тој помена од другата страна, па јас од таа страна, тој помена од другата страна, и ние така се бркаме како глушец и мачка, ама ја побрза пошто нели подкуцнува тука. И ја викам, Силве, вади се ситуација, пошто војакот фати со рацеве, викам, никој не знае кај сум, јас батеријата истрошена на радиостаницата, тогаш немавме нели мобилни телефони, ова зборам пред 25 години. И викам, ако те фати, нема бегање тука, остана на Ранчов. И јас тука како од пушка викам, господине, да ви кажам, нели, sir цело време, не од почит, него од страв. Си викам, валјда ќе се сожали на мене. Викам, господине, викам, јас не знам никакви домаќински работи. Викам, викам, не знам да готвам, не знам да перам, не знам да пеглам, не знам
викам, животни на ранч, викам да хранам. Викам, јас знам само да летам. Викам, што кен сум ви јас тука? Нели младо девојче, неполни 20 години, што да му кажете? И тој ме загледа вака и плюс не може да ме фати, нели јас бегам околу параглайдерот. Ме гледа вака и веројатно се зажалува или веќе преку глава му е и ми вика, имаш точно 3 секунди да се губиш од тука. Јас 3 секунди, ама не ми се остава параглайдерот, пошто параглайдерот ми е многу важен, за може да летам следните денови, нели, што би правила јас без параглайдер, ама немам време да го спакувам. Го фаќам параглайдерот под рака, тоа везат се диштото на мене, кацигата тука обесена и трчам, кацигата ме удира по колена, тоа боли, ми прави тука се рани, меѓутоа јас трчам да најдам оградат кој што може да излезам. Иначе ранчов хектари голем. Че тоа не е нека мала нива како кај нас, што можеш веднаш да ја претрчаш, него тоа се хектари, меѓутоа трчам јас, пребегнувам, се прекачувам од другата страна на оградата, викам, добре, Силва, се спаси од лудаков, на каков лудак налета во Австралија, кој е твоето прво искуство тука, неверојатно, не и се пакувам и треба да преминам една мала шумичка за да дојдам до пат. Тој пат го видов кога бев на висина. Иначе јас се пустелија, тука околу мене нема никој, ништо нема. Идам јас на пат, да стопирам возила, си викам, ајде првото возило да застане, да може да ме однесе до цивилизација, пошто јас сум оддалечена едно 60-70 километри од планината. И гледам доаѓа еден джип со отворен, без церади, со како кабриолет джип. Кога гледам оддалеку дека вози жена, и мене ми олеснува. Викам, добре, вози жена, стопирам, викам, ве молам, дали може да ме пребаците до првото градче, викам, што ќе ви биде успат. И она ми вика така целата насмена, no worries, darling, hop on, ми вика. Викам, супер, го ставам параглайдерот позади, седнувам до низа, седнувам таква целата прегладнета, преуморна, растревожена, расплакана, очајна, се осеќав многу осаме на тие моменти, пошто буквално на другиот крајот од светот и не ми се прави муабет и само вака си гледам напред и нели малку напред и малку доле вака, не ми се прави муабет, ама осеќам дека женава ме погледнува цело време вака. Ме погледнува, јас не реагирам пошто не ми се прави муабет и она гледа дека јас не реагирам и ми вика, девојче, многу си убава, ми вика и многу си млада. Ја викам, не е можно. Ја викам, читав дека австралиците се малку различни, арогантни, викам, ама не е дека се малку, викам, како е можно? И јас тука како од пушка, ама викам, јас не ме бива за никакви домаќински работи. Викам да знаете, нит пеглам, нит готвам до душа и сега истото, ама не е важно. И викам, јас знам само да летам. И она ми вика целата насмена. Вие летате? Викам, да, јас летам, викам со параглайдери, викам, тука сум на надпревар дојдена од Македонија, меѓутоа отидов кој знае каде, појма немам, викам, кај сум. И она ми вика, ама јас сум мајка на еден летач. Ја викам, а на кој летач? И она ми вика, на Питер Голдсмит. А Питер Голдсмит е еден од најдобрите австралиски летачи, а плюс еден убавичок доста. Јас малку подзаљубен као него. Викам, среќа у несреќа. И викам, супер, и она ми вика, треба да го соберам по патов, ама не знам точно каде се наоѓа, не можам да го најдам. И ние се возиме, го наоѓаме Питер исто понатака, послам 15 на километри. Јас срекна што го гледам Петар Понашки. И слегувам што гледам познато лице, ние не се знаеме директно, меѓутоа сакам да го запознам. Јас одма му приоѓам, му викам, јас сум Силвија, викам, мајка ви ме собра по патот. Јас викам, слетана понатаму, подалеку, викам, од Македонија да дојдена. И неле стално се знае. И он ми вика, вие сте Силвија? Викам, да, Силвија Митевска. Јас тука, да. И ми вика, браво Силвија, браво за денес. И јас, викам, шо се случи, шо направив? Ми вика, браво за денес, дали знаеш дека ти си прво рангирана од цело светско првенство, си отишла најдалеку? Будалава. Ја викам, стварно? И нели тука заборавам одма за траумата што ја преживеав, за глата, за уморот, за се. Ја викам, стварно? Викам, прва сум.
Вика да, и вика ако уште утре, последниот ден, направиш добри резултати, има шанси да бидеш меѓу првите 3 места на цело светско првенство. И мене антените за победа вака, одма, нели амбициозноста да се покажам, да се докажам дека Македонка може исто да победи на надпревари, викам топ. Утре викам е мојот важен ден. Се враќаме назад, ме враќаат оние, преспивам во шатор. Следниот ден заминувам исто на старт, шиба ветер, уште појак од претходниот ден. Не се, викам, тоа е последниот ден, мора се покажам. D-Day, викам, ова е најважниот ден во твојата спортска кариера. Само се молам во себе организаторот да не ни даде задача, пак во истата насока да летаме. И нормално вика, Southeast direction. Јас си викам, добре, си се окуражувам сега себе си викам, добро, Силва, па ништо до сега во животот, лесно не ти било, ништо на таца не ти било сервирано, секогаш си морала по најтешкиот пат да поминеш, за да може да добиеш нешто. И нели така ти се окуражам. И се облекувам, се ставам, се спремам се психолошки, полетуваме ние сите, полетувам без проблем. Горе сме на, ја кревам плюс висина. Значи сите крива 2000 метри и тргнуваат, ја не. Од страв. Ја 3000 метри, за да имам доволно висина, за да го прелетам ранчот, за секој случај си викам. Пошто никој нема слетано до сега таму. И летаме цела така како глутница, да не речам, полетуваме и летаме, соделуваме едно 50 на парагладери од вкупно 120 пилоти. Летаме, прелетуваме 50-60 километри и сега се приближуваме кон ранчот. Се приближуваме кон ранчот, јас тука молам да има уште термика, иначе термикот, веројатно знаете тие што сте возеле со авион ако немате летано, дека тоа е кога одеднаш ке почувствувате како нешто нагоре ве крева, меѓутоа тоа е многу повеќе изразено во параглайдер, што нели немате ништо тука, него сте сами. И во Австралија има многу јаки такви воздушни балони, ве креват по 10 метри во секунда. Ја во Македонија се плашав тоа да се случи, пошто тоа е многу незгодно, меѓутоа сега молев да има 20 метри во секунда да ме крене и да ме однесе на што повисоко да го прелетам ранчот. Се доближуваме ние до ранчот и тука губиме висина, нормална. Губиме висина, нема термика, ја бараме секаде, барам ја лево, десно, ги следам другите парагладаристи, тие што се поискусни од мене. Сите некаде тука пробуваат да најдат нешто, немат и слетуваат на зелената полјана, огромната полјана. И се викам, Силва. Значи, викам, мора да победиш. Мора да се докажеш себе си, нели, и пред останатите. Викам, мора да ја победиш, посебно таа аргентинката, дојдена од Аргентина, една најдобра парагладеристка, таа ми беше посебно мерек да ја победам. И неам доволно висина, меѓутоа може да појдам и да пробам. И во параглайдерство, веројатно како во секој друг спорт, има еден критичен момент кога треба да одлучите и да донесете една важна одлука, дали ќе продолжите, ќе ризикувате, ќе идете напред, дали ќе најдете термика за да се кренете, да прелетате нешто, или нема да ризикувате и ќе слетате. И јас тука би сакала да ја запрашам мојата драга публика, особено жените во публиката, што би направиле вие да бивте на моје место. Дали кога ќе имате таков критичен момент, кога сте сами, кога немате со кого да се консултирате, кога немате на кого да се подпрете и кога требате да донесете тешка, но правилна одлука, што би направиле? Дали ќе го следите вашиот сон и ќе продолжите да летате, или ќе се откажете и нема да ризикувате и ќе слетате на полјаната како останатите? Понатаму. Точно така. И ви благодарам што ја завршивте мојата приказна со среќен крај. Не станав жена на ниту еден австралиски ренџер. Подоцна на италијанец тука што е во публика, се надевам море дека разбра по некој зборот на македонски. И најважно се вратив со освоено место и тогаш сватив колку сме ние мокни кога треба да одлучуваме сами за себе. Благодарам.
Браво. Ти благодариме неизмерно Силвија што не зема на ова летање, на ова патување со себе. Не бев сигурна во која насока ќе отидеме. Ама таму некаде кога бевме кај ранчот, се моменти помислев, бреј, моето хоби со редење на слагалици е супер. Безбедност пред се, да, ќе бидам искрена. Да, за момент бев благодариме што еднаш. Нашата следна раскажувачка, Сара Климовска, мислам дека искрено не е потребно преголемо представување Сара. Таа е несомнено една од најистакнатите актерки на младата генерација во Македонија, не само во Македонија, многу пошироко, со своите театарски, филмски остварувања. Таа беше една од така наречените звезди во подем или Shooting Stars на Берлиналето. Сара, повели. Ти благодарам, колешке. Добро вечер на сите. Прво морам да кажам дека ми е стварно многу драго што овој пат сум на Пич Прички, следам сите и вакви приказни као твојата се стварно многу инспиративни. Сега ќе видиме ја што ќе направам. Вака, ќе почнам со едно интро, што е многу важно, односно да ја запознаете Сара Климовска на 15 години, која што мисли дека се што лета се јаде, значи многу лош тинејџер. Патем тогаш живеам во Охрид, меѓутоа си уште сум горда стружанка, односно многу често одам во Струга, бидејќи пола од фамилијата ми беше таму. И во суштина мислев дека сум многу јака, дека се можам, дека знам дека се знам, дека палам и гасам и дека никој ништо не може да ми направи. Приказните за тоа никакви сексуални злоставувачи мислев дека се дешава таму во Австралија, например. Не, тоа во Охрид не може да се случи, мислам, како сите се знаеме, онака искачаш и си како градоначалник. Сите ги поздравуваш. Така што да, бев многу и во тој период се бавев и со спорт, и со танци, бев доста и помускулеста и мислев дека ако ми дојдат така 5 мажи дека ќе можам да ги совладам. Меѓутоа тоа во мојата свест. Толку бев јака што уште памтам еден муабет со една другарка што ми кажа: "Добро, Сара, заш живееш во филм, шо ти е?" И јас си кажав: да, јас не живеам во филм, јас го живеам филмот, окей? Многу лошо. Меѓу другото, мојата слика за сексуален харасер или злоставувач во тој период беше кога одевме со другарките со ролери, се возевме покрај езеро и обавезно имаше некој мањак што искача од некоја грмушка и правеше скриншот на нивниот пенис, онака и ние бегавме. Тоа беше, меѓутоа за мене тоа беше безопасно, така никако го доживував како дете. Сега почнува приказната. Значи имам 15 години, сум прва година средно, да, во средно, и сум втора смена на школа. После школа треба да отидам во Струга, кај тетка ми, бидејќи има слава. Во тој момент моите родители се веќе отидени да ја помогнат, значи треба да одам сама. Имаше едни таксисти на времето, не знам дали уште постојат, те земаат од локација до локација од Охрид Струга пеевче, ама обично мораш да чекаш долго, затоа што мора да се соберат 4 за да може да тргнете, затоа што треба така да им се исплати на луѓето што возат. Охридски Убер, да, тоа ти е. Така што јас спремна се, значи без опасност и кога сум се возела со нив немало никаков проблем, онака пеевче, топ. И завршувам со школа, одам до таа автобуска станица кај што обично чека и гледам еден таксист од далеку, мафта: "Девојче, да не си за Струга?" Викам: "Да." И идам и веќе имаше двајца во кола, викам: "Супер, не мора да чекаме само уште еден."
И ми вика, знаеш што, касно е веќе, 9 саат од прилика. Навечер, ајде да не чекаме, ќе тргнеме тројца, таман да ја завршам смената. Викам, супер, одлично, све во најдобар ред. Влагам во таксито и во тој момент на предно седиште седи дечкото, се разбира дека на предно седиште, на позади девојка му и јас. И тргаме. И се возиме, се е најнормално, возачот го зема тој стариот пат Охрид-Струга, не знам дали некој од вас го возел, ама тој пат знае да биде многу романтичен, во принцип, бидејќи така возиш покрај езеро, ама и многу страшен во исто време, зависи од контекстот на ситуацијата, нели? И возиме, и возачот во одреден момент го подесува ретровизорот да ми гледа точно очите. Значи, јас ги гледам неговите, тој ги гледа моите. И цело време чат-пат гледа у пат, чат-пат у мене, чат-пат у пат, чат-пат у мене. Ја гледам, викам, не знам што се дешава. Викам, добро, не е битно. По пат, вози, стига до Гостозглобна, тоа е болница која што е буквално на сред пат меѓу Охрид и Струга. И застанува, дечкиве искачаат, си плаќаат по пеевче, фино лепо, излегуваат надвор, одат во болницата. Останувам сама. И добро, возачот трга, ако претходно сме возеле со 70 на час, сега возиме со 30 на час, значи ултра бавно, не знам што се дешава и се уште ме гледа. И ме прашува, имаш дечко? И ја го гледам. Значи, и многу јака во моментот, викам, не, зашто? Ми вика, па не, јас чисто да ти кажам дека многу убо се бацвам. И јас му викам, браво за тебе. Знаеш, имаше една девојка претходно што ми кажуваше дека многу убо се бацвам. Викам, добро, разбрав, окей е. И возиме, и во одреден момент ми вика, сакаш да се чепкаш со луѓе? И јас, пазете, во исто време јас немам грам страв, значи мува не ме лази. Зашто мислам дека ништо нема да се деси без моја дозвола. Мислам, просто не ми влагаше во глава. И ми вика, сакаш да се префрлиш напред? Му викам, не, фала, топ ми е тука. Сакаш јас да се префрлам назад? И јас седам, викам, кој ќе ја вози колава после? Така реално, логиката е таа. Нема везе, продолживме да возиме, почна да ме прашува као дали сум имала секс, дали сум се допирала со луѓе, кај сум сакала да бидам допрена. Јас му викам, еј, другар, значи многу влагаш во интима, не е окей. И продолжи, и после тоа почна да ми кажува колку сум убава, дека сум била како самовила од бајка. И јас знам дека во тој момент си помислив, ако ова ти е pick-up line да фаќаш девојки, многу е лошо. Значи, стварно е многу лошо. Среќа, ништо не се деси. Мислам, ова беше доволно. Стигнавме до Струга, ме остави таму. Јас излегов од кола, без никаков страв. Значи, денес да ми се десеше тоа, ќе се измочав у гајки, дефинитивно. Влагам дома, цела ентузијастична, мислам дома, кај тетка ми, цела ентузијастична на слава, тргам да им раскажувам смешна прича што ми се десила во кола, со таксистот. И тргам да ја раскажувам, и раскажувам, и ова сакаше да каже, и ова сакаше да каже, и го гледам татко ми, вака, баш као тебе, на крај на масата, он е плав исто као мене, се вцрвени, буквално као јакнава. Значи, мислам дека му чадеше од ушите. И ми вика, кој е? Кажи ми како изгледаше, што се деси, во каква кола се возеше. Викам, од кај да знам во каква кола се возе, значи стварно. Која му беше регистрацијата? Јас седам во тој момент, се дигна цела слава, буквално се дигна на нозе. Ме прашува, татко ми беше спремен да оди да го бара. И ја тогаш ја сватив во ствари сериозноста на ситуацијата. Што све можело да се деси и предпоставувам дека тоа што немав страв, дека веројатно го уплашило и него. Не знам, предпоставувам.
Во секој случај, таа бестрашност во тој момент мислам дека ме спаси од некоја траума, да не ја влечам толку длабоко. Меѓутоа, во суштина и беше трагично и страшно. Тоа е мојата приказна. Фала ви. Ти благодарам, Сара, за приказната трагична. Жал ми е, не знам дали ти се благодарам што тоа ти се случило. Од друга страна, исто трагично е тоа што верувам дека овде, па ми се чини 80% сме имале некое слично искуство. И некогаш сме реагирале, и јас сум била слична како тебе, не затоа што сум мислела дека ку знае колку сум јака, не сум го мислела тоа никогаш, ама не сум разбирала доволно што значат работите. И тоа понекогаш си мислам дека ме спасувало. Како, што? И ќе пројде работата затоа што јас не сум сватила. Иако секогаш има и по-црно сценарио во таквите ситуации. Да, за жал таквите однесувања се уште се многу често прифатливи и се доживуваат како нешто наивно, како нешто што не е закана, се додека не се случи на некој близок. Продолжуваме со нашата следна раскажувачка. Мислам дека ќе имаме уште една доста потресна. Не ја знам приказната, само мали назнаки имам што ќе биде. Мислам дека ќе продолжиме во сличен тон. А ќе ни раскажува Арнура Мемети, која што живее и работи во Скопје, студирала новинарство, а моментално работи како фоторепортерка со 6 години искуство. Тие 6 години искуство може да ги карактеризираме како храброст, покривала различни терени како земјотресот во Албанија, мигрантската криза во Турција и Грција, кризата со COVID-19, дивите пожари по Малешевските плани и мигрантската криза во Лавовија и Полска. Има освоено 3 награди за најдобра фотографија, 2 пати наградата Никола Младенов и Жан Моне за репортерска фотографија. Моментално работи како фриленс фотографка и активно е вклучена во застапувањето за заштита за работничките и авторските права. Многу похрабра, многу поавтентична од многу постари колеги. Ве молам еден голем аплауз за Арнура. Здраво на сите. Ја едва чекав да ми дојде редот. Као тој предметот што го чекав, го полагав на факултет и заборавив се на крај, затоа сакам прва да бидам, да не бидам никогаш последна. Многу ми е драго што денес сум овде пред вас и ова приказна што ќе ја споделам денес со вас, не сум ја кажала никогаш, а зашто ќе ви раскажам до крај. Како мало дете сум била многу немирна, така вика мајка ми, а знам дека и сега сум таква, само што не го оцрнувам животот само на мајка ми, туку и на многу други луѓе што се сега во мојот живот или соработувам со нив. Ми вели дека сум била скандалозна, секој ден сум правил по некој скандал, а некој од нив ги памтам стварно и не ми се верува што се имам направено. Еве, например, како мала, пошто и покрај тоа што носев кратка коса, се облакав како моите 2 браќа, они облакат Спајдермен и јас Спајдермен, што и да облечат они, имаме сите слични мајци, тројца, пошто сме тројца, а јас сум единствено женско. Идам една вечер кај баба ми, пошто живее во село, а таму живеевме сите во еден двор и доаѓа сестрата на татко ми. И јас приметувам дека има едно такво мало ташниче, внатре има шминки. Ја многу сакав шминки, а немав пристап до шминки, пошто не ми даваше мајка ми. И приметив дека тие се во другата соба и влагам, јас се седам со нив. И наеднаш станувам да идам и немаше светло таму и као со затворени очи влагам и фаќам што фатив, тоа си го ставив у гаки и отидов во WC кај мене дома и влагам внатре и вадам нешто чудно што немам видено никогаш претходно. Отварам, мирисам, многу гадно мирисаше. Тоа била жива за жени. Порано, нели, жените на местот на шерк што користат сега, користиле жива, ја не знаев. И сега во WC гледам таму, као туш кабина имавме, а имаше една као дупка и окей, ова не ми треба и се ставам директно канализација тоа.
и си легнувам најубаво, не ми е гајле за ништо и кога станувам за вајле, гледам цело село, останале, пошто се блокирала канализацијата. И јас станувам да гледам што се дешава, копат, пошто знаете, порано и сега во село не е средана атмосферска така што е во град и сега да ставаш нешто цело село ќе се блокира. И јас така станувам и гледам, мајка ми таму нешто прави, други луѓе, а од другата страна сестрата на татко ми се буни, бара жива така е. Јас и гледам, сеир гледам и го памтам еден момент као нешто се обидуваат да чистат со некоја жица и наеднаш вуп скока таа живата и искача надвор. Памтам и многу вакви исти работи што сум направила и стварно се уште сум енергична, а колегите ми викаат си енергична затоа што си уште млада, ќе ти кажам кога ќе дојдеш на мои години, а ја не верувам на тоа, на вистина. Јас сум дете кој израсна во село, таму нели се школував до средно, па до основно, па средно отидов во поголемо село во Чаир. Тоа ми стварно мислев дека идам во град и идам во Чаир да учам на средно. И во селото, сега више живеам 5 години во Ѓорче и стварно кога мислам, многу сме биле, тоа е од друго село. Од село во село, ја не никако да излезам у град, стварно. Нашата следна раскажувачка е Дафина Николовска од Скопје, дипломиран филолог, англиски македонски јазик, поранешна долгогодишна преведувачка. Преку 2 децении работи како тренер за интелигентни навики. Работи со луѓе кои што сакаат промена. Станува збор за не само индивидуални консултации, туку и со едукација на поголеми тимови на луѓе. Освен се тоа, Дафина е среќна баба на 2 внучиња, среќна мајка и среќна свекрва. Дафина. Благодарам. Фала за оваа убава најава. Добро вечер на сите. Прво сакам да кажам дека ми представува голема чест и многу се радувам што оваа сцена вечерва ја делам со овие фантастични жени, дами, девојки, со кои што, освен со Ана, за Ида знаеме, нели? Со Ана сега скоро се запознав и навистина сум баш возбудена како кога сум била млада. А друго сакав да ве прашам, дами во публиката, како сте? Дали сте добро? Да чујам колку сте добро. Кажете колку е добро ова. Колку е важно да си бидеме поддршка една на друга и да си бидеме ветер во грб. Така е? Да. Јас не сум раскажувач, да речам, немам пишувано ништо и така, но ќе се обидам. Како? Затоа сум си запишала. Меѓутоа, ќе се обидам да дадам една, од свој ракурс да го пренесам што значи тоа да си сама. Јас немам, на моја среќа, такви трауматски доживувања. Некои посетни да, што сме ги потиснале, ама вакво травматско не. Но, ете, може би некоја од вас ќе се пронајде во ова ја што ќе го кажам. Тоа е некој мое искуство, животно. За 2 недели полнам 67 години, значи се накупило се пуно тога. И во принцип овдека сум јас затоа што сум цел живот сама. Сега не сум сама без жив човек околу мене, да нели рековме дека сум баба, мајка и свекрва.
Меѓутоа, се почнува со тоа што јас бев едно дете. Ќерка единица, затоа што мајка ми инаку беше педијатар и таа жената, значи, многу сакаше деца, не знам дури тоа убаво и да го опишам. Меѓутоа имаше проблем здравствен со забременување, со задржување на бременост и после нели за второто дете неколку години се обидуваше неколку пати, па имаше спонтани, па лекарите и инсистираа да престане, може да за нејзе фатално да заврши, но на крај успеа сепак. 9 месеци буквално од кревет настануваше за да го доноси тоа дете. И што се случи? Се случи тоа што тоа здраво право дете во суштина не остана во живот, само затоа што лекарот кој што беше тогаш врвен овој, како се вика, гинеколог акушер во Македонија, немаше, Господ Бог беше, веројатно тој така се доживуваше како Господ Бог и се реши на еден зафат, за кој што и ден денес медицината не може да објасни зошто деца на тој начин породени ексцитираат, нели, починуваат по 24 часа. И тоа јас го викам, ќе ми простите на изразот, курчење, нели, со оној како се вика комплекс на Господ. Така што детето здраво право се роди, меѓутоа почина после вториот ден. Јас тогаш имав 5 години и веќе уште бев мала, меѓутоа, знаете, и во градинка кога одите, другарчињата се изборуваат дома за братче, сестриче. И јас тоа стално мене ми влегуваше некако во уши. И мајка ми кога беше трудна и ќе оди сега на пороđај, јас бев најсреќното дете на светот. И добро, и треба тој ден, одам јас во градинка и треба после градинка да ме земе татко ми и да ме носи во болница да го видиме бебето. А бебето Сабајлето починало. И тој мене ме зема од градинка и го памтам тоа како вчера да беше. Значи, вака, тој обично не ме држеше стално за рака, ако е безбедно, ме оставаше да си трчкам. Вака ме држеше цврсто за рака, ама знаете, цврсто со љубов, не многу јако, ама како да не му избегам некако, не знам како да... Сега, тоа отпосле јас така го протолкував. А јас излего и само јадам гураби. Мелам. Леле, бебето, сега ќе го видиме. А како ќе... А на кој спраце? А ќе влегуваме ли внатре? А внатре прозорци? А кој ќе... А мама дали ќе излезе? А татко ми, он беше... Имаше така помаркантен нос и кога беше луд или кога беше тажен, носот некако уште толку му изгледаше поголем. Ама тоа не го гледаш, ти дете си возбудена околу сето тоа. И јас зборувам, а он имаше проблем со искажување на тага. Многу тешко ја доживуваше и тешко му беше. Тој беше композитор и тој се низ музиката искажуваше. Ама кога требаше вака, малце потешко му одеше. И јас зборувам и нешто го прашувам за бебето, с братчето, и он ми вика, сине ме викаше, сине вика, братчето ни умре. И јас не разбирам на 5 години, не разбираш, нели, што е тоа, ама сепак знаеш дека е нешто. И не знам после што зборевме, и како и да е, нели, после веќе немаше никаква шанса јас да имам брат, сестра и бев единица. Нормално дека тоа го смени животот дома, мајка ми комплетно беше, како да ви кажам, не само што беше скршена, јас мислам дека никогаш не си прости, што не инсистирала на колегата да и прави царски рез и да не се вежба на неја, да не се покажува колку е, нели, голем он Господ. Како и да е, кога растете како едно дете, иако јас, фала Богу, не бев размазена, не ме чуваа по стаклено звоно, не ми беше се дозволено што сакам, туку како сите други деца се знаеше тогаш, ти на родител не противречиш, не дигаш глас и крај на приказката. Меѓутоа, кога растеш како само дете, знаете, тука има еден друг момент. Ти си сама, они се, значи, мама и тато, таа другата генерација, не знам како го кажам, ти си сама.
Друго, не учиш како да комуницираш со свој врсник, како да се избориш за нешто, да тропнеш на маса, ако треба ќе се степаш, како кога ќе се скараш да се смириш, кога некогаш да попуштиш, да покажеш разбирање, емпатија, нели сите тие работи, ништо тоа не учиш. Ја и денеска, ако седнеме на кафе и извадам мастики да се земам, нема да ми текне да ви понудам. Не сум циција, него нели. И така одиш сам низ живот и сите работи, како да ви кажам, значи многу ги сакам луѓето и сакам друштво. Таква сум, татко ми беше таков. Пол со живот. И ако ќе се појавев негде, ако е журка, ако е нешто, сите околу мене, јас со вицевите и на еден роден ден сум кажала 168 вицеви ги броеле. Замислете. Студирав, завршив филологија, јазикот ми беше пасија, љубов, талент огромен за јазици. И после тоа се омажив млада, на 23-4 години, си родив син, на 27 се разведов, значи ја тие сите работи ги завршив на време. И сега тоа вака го кажувам, ама има цела една друга приказна околу разводот, само тоа е за некоја друга прилика, не сакам сега тука да, нема за тоа да зборувам, тоа би инволвирало луѓе околу мене кои што не сакам да бидат експонирани. Меѓутоа, беше многу заебано, да ви кажам. Работев во Македонска радиотелевизија како филмски преведувач и со една плата, имав поддршка од родителите, окей, нели? Не сакав да барам и да јас сум сирота разведена и сега вие мене треба тука нешто. Мислам, мој избор да се омажам, мој избор да се разведам, нели? И што почна понатаму, како се одвиваше тоа со јас сама. Како филмски преведувач во телевизија, пошто нели онаа зградата од 500 спрата нема доволно место за нас неколку луѓе, да ни дадат по една мала собичка кај што ќе седиме од 8 до 4, ко нормален народ ќе идеме на работа и ќе работиме и ќе преведуваме, пошто за тогаш немаше слушалки, тоа све беше, ова е све од дрвено време, значи, од камено доба. Филмот еднаш го гледаш, а за да преведеш добро филм треба да го гледаш додека го преведуваш. Овде го гледаш еднаш, кој видел што си видел, другото ќе ти го снимат на магнетофон. Вие помладите не знаете ни што е магнетофон. И немаше слушалки и ти вака слушаш тие збора двајцата под хеликоптер, кој што врти. И ти е сценарист тука. Како се вика тоа сценарист, нели? Пишеш сценарио, мука немаш. Да. И што се случуваше, ние работевме дома, а одевме во телевизија, само тоа се вика титлување, кога се уснимува видеото, филмот со титлите, тоа све од камено доба што ви покажувам, ова више не постои. Како тоа се одразуваше на мене? Значи, јас која што бев секогаш желна и жедна за друштво, прво бев дома сама со детето, значи нема излегување. Мајка ми, Керко, сама не оставај се. А која ќе треба да излезам, не може да го чува детето. Малце се шалам сега, мислам, супер беа мајка ми, татко ми, не дека, мислам, знаете како имало и вакви и такви моменти, јас сум склона да ги памтам тие, овие другите убавите. Меѓутоа, буквално, а тоа, знаете како, тоа подјадува, значи се затвораш дома работам, па уште не се лажам, ама, шубаво дома си работам. Знаете колку е убаво и че е убаво. Ако треба да имаш јаката самодисциплина, а не, чекај уште ова, чекај уште она, па после ноќе ќе преведуваш, па добро. Како и да е, почнав да не излегувам и бдење, почнав, значи, преведувањето и по дефолт е самотничка професија, нели?
тоа што се косеше со мојата природа. Почнав и да немам желба да излезам, и тоа траеше со години. Па полека во депресија, па покачена тежина, па разни други проблеми. Па, знаете како, чувствувате како ви се менува идентитетот дури, карактерот ви се менува. Од друга страна, загрижена за јазикот македонски, зашто за мене јазикот е, ова вака јас неформално се чешлям на путец кога зборувам. Ама инаку, ако седнеме за македонски јазик, литературен, сум друг човек. И, значи, во секој филм сум се внесувала, во секој титул, до запирка дали да ставам или да не ставам. Од наивност, од желба да го, сега ја сама ќе го зачувам јазиков, зашто тоа веќе таму некаде во втора половина на 80-тите години почна јазикот да се подкопува. Јас тоа одма го регистрирав, пошто стварно го знам добро македонскиот јазик. И тогаш не знаев дека сам човек тоа не може да го направи, дека треба да соберам ја екипа, нели, до соодветни тела и сето тоа, ако нешто се направи. И како и да е, во тоа време, веќе бев во депресија, веќе бев прилично неупотреблива и како родител, и како пријател, и како керка, со нула самодоверба, со никаква визија за животот пред себе, а немав ни таму некои 38-9 години, значи, замислете. И терам ја така, ни доаѓа тогаш една особа за директор и измислува дека сега ние ќе правиме вести на англиски. И јас, не знаев дека може да кажам не. Пошто директор ти вели, вежи коња да ти газда каже, и сега јас се обидувам на таа особа да ја објаснам што значи да правиш вести на англиски. Hello! Нормално тоа не долази у обзир и значи бе ставена во позиција да работам крајно непрофесионално, што за мене беше сквернавење, да ви кажам искрено. Значи не може од мене да излезе превод на англиски ако тоа не е лекторирано од native speaker. Јас сум таа школа. Ова беше дивли запад. Значи, одам на работа, но ги ми се саме враќају, ели? И тоа така траеше и таму некаде февруари 2004 не вика таа особа директор, нас преведувачите, ние бевме некои 6-7 луѓе. Значи, на платен список зборувам преведувачи. И седиме вака на една овална маса и таму директорот, јас овде седам, другите вака распоредени. И дроби, јаде го раби, појма нема што зборува, не да земе да ко човек да праша, нели, каква ви е работата, ви треба ли нешто што може, како да кажам, домашно васпитање, елементарно, нели? Зборува, деградира, ти прави едно чувство да се осеќаш како гомно со извинение. Мене ми врие, како вика Куменовка, јас си врiju и однутре си врiju, си ќуту, вика. Се измешав сега. Anyway, си викам, сега ако зинам, пошто стално сум била правдолюб на факултет, ја најдобар студент од 10 генерации, таму све 9-ки, 10-ки со професори овака, ама видам ли неправда, кај декан за ова, кај декан за тоа, у телевизија исто све оправ некои кривидрини. И ќутам вака, седам, знам крс раце, си викам, сега ако зинам, таа особа, нели, во функција на директор, пошто знам човека, ако стапнам на суета, ќе стапнам, пошто спремна сум да стапнам, сите ќе најбат. Што не е, значи нема ништо да биде продуктивно. И се слушам, и седам, и се викам. Пазете, значи, плата 12.000 денари, досни 6 месеци.
тако звана сигурна државна работа. Чат-пат некој превода кој има више нема него што има, па после се молиш да ти ги платат парите, па што си ти досадна. И седам вака, а никогаш не сум била нешто ја храбра. Секогаш сум била, окей, не таласај многу, али терај си свое. И слушам и се викам, што сум ја на зорд, бе, да слушам ова? Мене власто и вера ме најдоа у кутија за кондури, па ме направија човек, демек. За ова гнида тука да ме гази. И да ме најдоа, ме направија човек. И ништо си ќуту, заврши тоа фарсата од состанок, ја на врата право кадрово. Одма тука. Што е процедура за давање отказ? Каков отказ? Ти дали си... А ја 48 години. Пилетина, што да ви кажам? Ама немој, ова е февруари, нели? Ама немој, сега од мај, јуни ќе има пакети. Ако викам, нека им се алал, нека си ги земат, нормално немаше пакети си, иначе да не ме мислите, не бе фузијан. За некој 10 дена тоа све фино им се заблагодарив на соработката и дадов отказ. И сега шта ќемо сад? А во меѓувреме бев веќе во контакт со една платформа за каде што сум сега, нели? Ама тогаш не разбирав што е тоа све. Мислев тоа е нешто таму, некоја исхрана, нешто ово она, а тоа е многу повеќе од тоа, не е се. И првиот месец болна бев, мислам дека го прележав. Арно ама, на 3 или 6 март, одам јас сега на семинар во Белград. И донесувам одлука дека сега ќе учам на таа платформа како можам и јас да заработувам, како што заработуваат и други. И одам таму и пазите се ова. Значи, давам отказ, за 3-4 дена оставам цигари после 30 години. Знаете како? Да, фала, да. Знаете зошто? Не е то, кажи како се, а шо? Мислам, како? Од страв. Затоа што, ако јас треба со особа да разговарам за здравје, за здрави навики, интелигентни навики, а смрдам на цигари, кој е тој кредибилитет? Така е. Тоа е како ќе одите на лекар, ги гледаме ни таму сликани нешто, сега се пуваат со нешто, таа жената има едно 200 кила жива мера гарант. И ако ми рече на мене треба да идеш на диета, мислам hello. Се извинувам ако има тука такви, јас зборувам за себе. Мал се знам дека сум нели? И давам отказ и влегувам на оваа платформа и на оваа платформа учам работи, си го менувам начинот на размислување, градам нови навики во сите сегменти на живеењето и работам со луѓе кои што сакаат промена и кои што сакаат постојано да бидат во личен раст. И одеднаш не се чувствувам сама. Знаете? Затоа што сватив дека кога ќе се свртиш away from yourself, леле, јас јадна, трудно пила, јас сама сега, кутрата јас, може да си и со маж, и со деца, и со све, пак ќе бидеш сама у главата. Ама кога ќе се свртиш кон некој на некој да му дадеш некоја вредност во животот, тогаш и ти добиваш вредност, нели? Така што, знаете, баш тоа со Ана правевме муабет. Ја на сето тоа гледам како оној, знаете, што е источњачкиот знак Yin Yang, нели? Не е ништо скроз црно, не е ништо скроз бело, а факт е дека самотијата, значи јас често се чувствувам осамена и ми фали тоа што немам партнер. Никој не ми брани да си најдам партнер, мислам. Не ме држи никој. Ама и тоа сака работа, да ви кажам. И сега, па не можам све да постигнам, па. Ама сакам ова последно ќе го кажам од мене, значи,
кога си сама, знаете како, има нешто што се вика decision fatigue. Кога треба за се, ти сама да одлучуваш. Да немаш со кого барем да си размениш мисла. Да се преслушаш дали до кај си во умот, нели? Особено во формативните години на син ми. Знаете, и сакам ова да ви го кажам, значи, кога си сам, да, јас сум многу исполнета. Животот ми е фантастичен. Сега имам нови цели. До година со внука ми ќе ја носам на некои таму екзотични патувања. Тука на глава ми закачи, ама фала и зашо ми треба малце вака пуш. Ние си имаме некои женски наши муабети. И други некои планови. Ама ништо не може да компензира за оно што сум сама. Значи, тоа си е башка у животов, така што сега следна задачка ми е да си најдам некој чичко дечко. Толку од мене, фала ви. Ви благодарам многу, Дафина, за овој духовит пресек на половина живот, еве така да кажам. Следната половина, еве, нема да сте сама. Таман. Па да, нели секојаш најдоброто допрва доаѓа за сите. Така, продолжуваме со следната раскажувачка. Тоа е Ида Протугер, предпоследна за вечерва. Моментално е лајф и бизнес коуч, а поранешна новинарка, предпоставам дека сите ја знаеме. Живее во Виена, нашинка во Виена, а од 2020 година работи како лиценцирана советничка за личен и системски организацијски развој. Работела како новинарка, била главна и одговорна уредничка на бизнес вестите во Канал 5 и ТВ Алфа и авторка и водителка на дебатната емисија Маркет 168. Исто така била вклучена и во многу проекти во граѓанското општество, главно поврзани со слобода на изразување, човекови права и антикорупција. Многу ми е мило што сте со нас, повелете, Ида. Благодарам. Благодарам. Моја тема за вечерва се внатрешните ресурси како извор на моќ. И мислам дека повеќето од сите што ги слушнав, значи од прилика беше храброст, самодоверба, увереност, тоа се наши внатрешни ресурси. Кога ми кажа Ана, ме покани на манифестацијата, бев среќна бидејќи ова е моја омилена манифестација. А кога ми ја кажа темата, сватив дека една приказна што сакав да ја сместам во книга, дека всушност ќе има предпремиера пред оваа публика. Сум била сама, со 2 деца, разведена, но не сум се чувствувала сама. Сум била од друга страна не сама со семејството кога отидов во Виена, а се чувствував повеќе сама, бидејќи бев далеку од многу луѓе и тие што правеа да не бидам сама во Скопје. Меѓутоа, случката и настанот за која ќе зборувам вечерва е едно автентично и чувство на сама и напуштена, која беше всадено во секоја пора и клетка на моето тело. Приказната почнува тажно, но завршува среќно. Почнува некаде него кога имав 3 години, моите се разведоа. Не памтам многу од тој период, само секвенци. Паметам како одеднаш кога не се наоѓам во станот каде што сум родена со родителите, туку во некоја куќа непозната, но таму е мајка ми, таму е куклата Сашка, има едно бебе и мајка ми вика дека треба да му дадам име. Среќа, сестра ми е задоволна со името. Маја. И се е во ред, изворот на љубов и сигурност е тука. После тоа, следната сцена е повторно во станот каде што сум родена, каде што сум живеела со моите родители, но татко ми представува една нова жена, туѓа жена, и ми кажува дека таа ќе ми биде мајка. Никој не ми објасни зошто јас не можам да бидам со мајка ми, каде е мајка ми и зошто исчезна од мојот живот. Непознатата жена не беше причина за нивниот развод, но за мене беше странец како ја за нејза и требаше време да се запознаеме и да се засакаме, што се случи потоа. Меѓутоа, случката за која многу добро се сеќавам, се случува на пои 5 години,
И тогаш татко ми ме носи веројатно после отприлика 1 година не гледање со мајка ми да ја видам во куќа на нивни заеднички пријатели каде што се дружеле претходно. Јас ја гледам, не знам зашто не сум била со неза, меѓутоа одеднаш кај тука изворот на љубов, јас се стрчувам кон неза, се гушкаме и застанувам позади незиниот грб, бидејќи разбирам и мојот детски мозок сваќа дека е работата или. Или треба да сум кај татко ми, или треба да сум кај мајка ми. Јас ја одбирам неза и не сакам да заминам со татко ми. Се сеќавам дека ја слушам како она му кажува, нема ја оставја, не сака да не ја стресираме, тој заминува и тука почнува најубавата недела во моето тоа рано детство. Јас сум со мајка ми, кај неза ме носи во станот, таму е сестра ми мала. Има многу незини играчки, ние учиме, се запознаваме практично со сестра ми. Има приказни за добра ноќ, гушкање, изворот на љубов и сигурност е тука. Се до едно утро, кога татко ми влегува со 2 непознати лица и ми кажува дека јас треба да заминам со него. Ја гледам мајка ми не прави ништо да спречи таа одлука. Во тој момент како дете ја не разбирам на 5 години што значи состојба на шок, на стаписаност, туку просто гледам дека она не може да смени и посегнувам по единственото оружје што го имам јас на располагање. И му викам, тато, јас не можам да дојдам со тебе бидејќи сум по пижами. Се разбира дека по пижами ми извадија надвор, ме ставија на задно седиште на еден црвен стокец. Не плачев, меѓутоа размислуваше мојот детски мозок зошто се случи ја да не останам со мајка ми, а сестра ми да остана. Позасна сватив дека тие се луѓе од центарот за социјално, дека јас сум доделена на татко ми, а сестра ми маја на мајка ми. И тоа беше едно чувство на сама и напуштена, откорената од изворот на љубов. Чувство помешано со пониженост што сум надвор по пижами. И мојот детски мозок тогаш разбра, свати зошто уствари јас не сум таму, бидејќи јас не сум доволно вредна, она да ме сака и затоа не сум the chosen one. И тоа чувство толку длабоко се всади во мене, а низината љубов, таа љубов, почнав да ми стана свет грал и почнав да ја барам на секаде, во сите луѓе и во партнери, но никогаш не ја најдов во тој облик што го изгубив. Така еднашка се случи да сакам некого многу. Мислев дека одиме на дејт, ама тој ми кажа дека не ги дели истите чувства со мене, дека гледа што јас се осеќам за него, меѓутоа дека не ги дели тие чувства. Дури ми кажа дека сака друга, меѓутоа не бил со неја, бидејќи таа не сакала да биде со него. Плачев потоа, со денови, може би недели, се додека еден глас не се појави ми прозбора. Добро и да што плачеш, што е работава, што се солзиве? Па го сакам. Па добро, меѓутоа, вика, таа љубов ја немаш. Значи, плачеш по нешто што го немаш, не постои. А од друга страна, може да се случи, сега во овој момент, може да има некој што ќе сака да ги дели твоите емоции, да ти се случи некоја љубов каде што ќе имате двајцата исти емоции, каде што некој ќе умира да биде со тебе, да води љубов со тебе, да разговара со тебе, просто да бидете заедно. Тоа е можност, тоа е опција, ама ова е ништо. За да ти се отвори ова што е можност, треба да ја затвориш вратата на ова што е ништо. И не знам како си можела да помислиш дека ова има некаква врска со твојата вредност, бидејќи јас се чувствував исто како на задното седиште на црвениот стокец, дека не сум вредна да ме сака тој што го сакам. И гласот ми вика, и него не го сакале, значи ти разбираш дека некој сака суши, некој сака болонјеза. Просто е тоа. Ја ги сакам и двете? Некој може и двете. И сега, ми вика гласот, ќе ти раскажам една приказна,
што мислам дека ќе ти помогне и малце ќе ти ги подотвори очињата. И приказната оди вака. Бил некој млад човек, исто како тебе се осеќал, невреден и отишол кај еден мудрец по совет што да прави. И мудрецот му рекол, за да ти помогнам тебе, треба да ми помогнеш ти на мене, оди прстенов, продај го на блискиот пазар, бидејќи треба да платам некои долгови. Оди младиот човек, среќен ке заврши работа, го нуди прстенот на секаде, а не, мудрецот му вика, но немој да го продаваш помалку од 1 златник. Го нуди секаде, го фали секаде, оди на сите буквално луѓе на пазаров гужва, меѓутоа никој не е спремен да му даде 1 златник. Најголемата понуда што ја добива се 2 сребреника. Се враќа разучаран кај мудрецот и му раскажува што се случило. И мудрецов му вика, добро, дај да не очајуваме, види кој може да каже цената подобро од еден искусен златар. Оди има таков еден во близина, праша го што ќе ти кажа, меѓутоа немој да го продаваш. Прстенот врати ми го. Оди младиот човек кај златарот, тој го гледа и вика, знаеш што, прстенов ти вреди 28 златника, меѓутоа ако ти се брза, ја имам да ти дадам 25 да ти го откупам во моментов. Шокиран бидејќи не можел да добие ниту 1 златник, а тука му вика златаров дека вреди 28, се враќа кај мудрецот, му раскажува што се случило. И мудрецот му вика, фала, немав намера да го продадам прстенот, си го враќа на раката. Сакав само да ти докажам дека секој од нас е скапоцен и дека вреди многу, меѓутоа секој не може да процени, да види таа вредност. А секој од нас има уникатна вредност. Приказната завршува тука, но јас, вика гласот, имам уште нешто да ти кажам. Ако ти самата не знаеш дека вредиш 28 златника и мислиш дека некој друг треба да ти ја каже вредноста, ќе се ашкаш вечето по пазари и нема да добиеш цена поголема од 2 сребреника. Така што сватив приказна околу вредноста. И викам, добро, кој си ти, што така добро ми мисли, ми кажува убави совети, све ова што каже држи, све е така, ми се допаѓа, дури се грижиш за мене. Која си ти? Па јас сум, вика гласот, светиот грал што го бараш на секаде, а не и во себе. Јас сум љубовта твоја за тебе и љубовта твоја што ја носиш како ресурси што си ја добила и од мајка ти, и што ја имаш и ја даваш на секаде бидејќи ја имаш, меѓутоа ја штедиш за себе. И тогаш сватив дека си имам себе си на моја страна и дека не сум сама. Тоа е мојата најдобра пријателка, тој што ги знае најголемите мои тајни, потребите мои. Но тоа не значи дека мене не ми требаат другите луѓе. Меѓутоа, со тоа чувство на сигурност и на љубов внатре во мене, на тој свет грал, јас веќе не ја ни барам потврдата надвор. И со тие ресурси што ги имам уште еден од мајката што ме одгледа, а тоа е вербата во моите способности, бидејќи таа секогаш кажуваше, ти се можеш да направиш, само треба да се потрудиш. И ние некогаш не сме свесни за внатрешните ресурси што ги носиме во себе, што не извадиле од многу ситуации, како што слушнавме во сите овие приказни. И промената што настана во мене, ќе ја раскажам со една кратка приказна за крај, а тоа е од истиот автор, психотерапевт, што користи сторителинг како алатка и од кој беше првата приказна. А тој кога бил мал, бил во циркус и видел еден слон како прави се што другите ќе му кажат, врзан за оков, со камче си го мават, исполнува туги очекувања, туги барања. А се чудел како дете, зашто не се ослободи само со еден потек на ногата, кога е закован, оковот му е закован само на едно мало клинче во земјата и може лесно да биде слободен. Кога пораснал, сватил авторот дека слончето кога било мало се обидувало да се ослободи, меѓутоа не можело, не било мокино. И толку тоа се всадило таа чувство на немоќ во него внатре, што никогаш не ја приспитал моќта кога станал голем слон. Јас разбрав дека девојчето што седеше на задното седиште во црвениот стокец
не можеше да одлучува за себе, други одлучува, меѓутоа жената, што сум сега, можам да ги употребам сите ресурси, да си го дизајнирам животот како што ја сакам и ја користам мојата најголема моќ, што имаме сите и секој од нас, а тоа е моќта на право на избор и слободна одлука. И со таа моќ и со моите ресурси си го дизајнирам животот најдобро тоа што го имам и си отворам можности, да си го направам, да ми се отворат можности, да ми се случи тоа што го посакувам во иднина. Односно да бидам автор, а не актер во сопствениот живот. Благодарам. Ти благодарим Ида за споделената приказна и за пораките. Јас сериозно ќе седнаме, ќе размислам за многу работи вечером. А и знаев дека, искрено да бидам, знаев дека требаше да се исплачам пред да дојдам. Не знам дали се почувствувавте, барем на некои моменти така, јас знаев. Тоа е моја грешка за вечерва, не и се. Последната, но секако не и најмалку важна, Ана Голешка-Джикова. Уху! Уху! Ана за мене е една од највпечатливите ликови на Скопје. Се опишува себе си како неслучаен поет, љубител на перформансот, уметноста, самиот град, доживањето, шатањето низ него, доживувањето. Авторка е на повеќе стихозбирки, незините песни, куси раскази се објавени во многу македонски поетски антологии. Со поетот Ѓоко Здравевски ги основаа и ги водеа книжевните читања, а стални проекции. Во Скопје се разбира. Повеќе од 8 години е дел од неформалната граѓанска иницијатива Ретвитни оброк. Покрај пишувањето е член и на вокално-инструменталниот состав Таркалезна маса од Скопје. Така е. Сега требаше да се распеам нешто, да влезам. Се изнаслушав прекрасни работи, тешки, траурни, весели и ви благодарам, жени, пошто некако имам чувство дека сите овие работи тлееле, некако создале една таква силна перспектива, што многу ми е драго што ја ислушав и што сега на крај баш се полнам со вашите приказни. Јас немам една конкретна приказна, од проста причина што немам дисциплина во раскажувањето. Кога стигна првичниот мејл и покана од Ана и Румена, дека ќе бидам дел од Пич Прич, прво што си помислив е, шо ќе зборам сега, која ќе биде темата? Темата е бев сама. И јас си викам, бев сама. Која последен пат бев сама, стварно? У веце, се разбира. Во лифт, иако избегнувам да се возам сама во лифт, бидејќи тоа ми е најголем стрес и страв. И сваќам дека темата за која што јас треба да зборувам е всушност како јас никогаш не сум сама. И како е тоа еден чуден свет од, ќе го наречам, женофренија во моите улоги, затоа што јас секој ден имам различна женска ситуација, различна женска средба со многу жени околу мене. Првенствено кога си помислувам дека не сум сама, го носам шалот на баба ми, ги имам мајка ми и сестра ми во публика, ги имам сите овие жени што раскажуваат еден тон работи кои што се исклучително важни за сеќавањето и наративот на една жена која што расте, се менува, се трансформира, доживува трагични, доживува весели работи. И сваќам дека јас имам историја или би било историја, меѓутоа во случај би било her story, да, и имам цела историја на жените околу мене и јас за тоа сум особено силна, иако сум и ранлива, и ги користам можеби тие наративи за да си се најдам себе си во еден свет во кој што многу често жената треба да дојде на сцена, треба да излезе, да се нурне низ многу темни и затворени места, за да се појави на светлина и да каже зошто некогаш била сама или зошто се чувствува сама. Дали се случило нешто кое што ја променило, а нема на кого да го каже. А сите жени доживуваат еден тон трансформации секој ден. Секој ден. И никој не зборува за тоа секој ден. Никогаш не се прашуваме директно или индиректно
што ти се случи тогаш, кога падна во полето, на што мислеше, како ти беше после разводот, зошто си го чувствувал тоа толку долго и не си го кажала на некој друг. Значи, ние имаме историја во нас, која што не е само наша, туку е искуство од нашите прабаби, нашите баби, нашите вештерки, нашите колешки, нашите другарки, и во тоа чувство на да се биде сам во таа приказна, најосамено е раскажувањето всушност, затоа што тогаш имаш само собствената перцепција. Сега, кога размислував на тоа што да зборувам, бев сама. Не сум никогаш сама, стварно мислам. Ретко се случува тоа. Си помислив на еден би го нарекла, оксиморонски период од животот. Што значи тоа? Бремена сум, уживам. Наскоро ќе се породам, се е сјајно. Сите ми викаат дека светам, прекрасна сум. Не се здебелив многу, што не е случај подоцна. И се е во ред. Животот си тече, се породувам. Доаѓа на свет мојата ќерка Надија. Првите 5 или 6 дена од незиното доаѓање на свет, јас бев зелена, бев гадна, ми смрдеа мишките, не можев да се гледам во огледало. Значи, буквално не сум јас, немам идентитет. А наспрема сето тоа, сите ти викаат, мајка, како е бебето? Цица, се снаоѓате по дома? Ти не знаеш кај си, а бебето е тука. И што се случува? Бев сама, стварно бев сама, физички, маш ми на работа, Надја има као 2 недели. И жените, кога се во таа состојба, секогаш им се кажува моментот, ама спи кога бебето спие. Ја викам, па нека програмира бебето кога јас ќе програмирам, или обратно. Кодирај кога бебето кодира. Вези кога бебето везе. Врска нема. И Надја спие. Јас влагам во некој фазон дека ќе седам да читам некој списание, нешто ќе се одмарам. И листам, си читам. И во еден момент слушам само као играчка да... И ми се прави краток спој, скокам целата и одам во спална и само уште е тука, викам, зашто не си отиде? Значи, она има 10 дена. Зашто е тука? Земете ја, вратете ја. Никаква конекција, никаква желба да види што се случува. Затоа што не ти е уште умот таму дека ти си веќе, нели, мајка. Иако сите те нарекуваат мајка, кралица, пожртвувана, сега ќе бидеш диџеј, ќе бидеш джедај, ќе бидеш јогин, се ќе бидеш. Ама нема да бидеш ти. Зошто? Затоа што твојата улога се е таму негде позади. Нема више голешка у градот да се занесува и да прави перформанси. Сега ќе биде мајка. Жими Газов, еве сега кај сум и што зборувам. Кога сме кај тој муабет. Бев сама. Немам никогаш страв, нити проблем да одам сама било каде. Меѓутоа имаше една ситуација во која што се најдов. Бев сама, односно се враќав од некаде накај дома во некоја глуво доба, без врска, 7-8 сат, приквечер, и чувствувам дека оди некој позади мене, ама оди како блиску, па се оддалечува и се. И јасно ми е дека е некоја особа која што ми влегува во его просторот. И одам и го осеќам дека оди по мене, ама дека како да пробува да ме праша нешто. И само ми подава вака рака за рамо, да ме застане, јас се вртам и викам, што сакаш бе? И ми вика, ама те следам од преска, ти имам гледано на телевизија, многу си симпатична, може ли да ви дадам визит карта? Ја викам, окей, кај баш мене, шо визит карта? И ми дава визит карта. И ми вика, може ли да бидам вашиот личен банкар? Ја викам, го најде човекот. Ја најде жената да има личен банкар. И толку беше. Ама бев сама и искрено не ми беше пријатно во моментот, меѓутоа, личен банкар, кој ти дава? После се во ова, само ова се само секвенција од животот,
идејата ми беше за целава тема да зборувам за мајчинството како бидување сам, а бидување со сите луѓе на светот. Имаше една ситуација исто така во која што прв пат отидов на детски роден ден. Како мајка. И си реков, шо е со сите вие деца што вриштат? А мајките нешто таму, муабет и све, и решив, од сега на секој детски роден ден ја ќе пијам джин тоник. Дупли. За да ми се замати свеста, не можам да го гледам тоа, луѓе. И си викам, колку е страшно некогаш кога си сам во таа перцепција, затоа што ти никогаш не си сам. Секогаш е тука детето, секогаш е одговорноста, секогаш е спрегата на мајка со дете, мајка со партнер, мајка со вибер групата од градинка, мајка со све. Ама има еден очајно осаменички момент кога знаеш дека само ти го доживуваш тоа и немаш кај да го кажеш. И кога ќе го кажеш, одеднаш сите жени, ама јас. Затоа треба да се зборува јавно, гласно, на трибини, на пич-прич, на било која платформа кај што жена со жена треба да си го каже тоа и не само да се солидаризира, него да си кажеме чекај малце, зашо го правиме тоа? Или мажи во публика, аплауз за мажите што се овде. Кој што е убаво да имаат, нели, таа различна женска перцепција на жени кои што поминале низ од летање до спуштање. Добро, кај нив спуштањето зависи. Така што мојата желба за да го раскажам тој аспект беше повеќе во насока дека кога станав мајка, сите нели се околу детето, сите се радуваат околу детето, меѓутоа мајката останува како еден символ дека она е тука, она родила и никој не ја прашува ништо. Секогаш се е околу детето. Единствено нешто што вака сега кога ќе се сетам ми е дека кога отидовме на првиот преглед да проверат Надја, нели, тежина едно друго, ме загледа една од сестрите и ми рече шо си ти ваква? Ама као да сум не тука, не добро сум. Викам, па не ми е арно. Стварно не ми е арно. Не се снаоѓам. И не се снаоѓав. Првиот период на вистина. Меѓутоа, колку е сето тоа и од другата страна, нели, шо си ваква? Леле, колку си се поправила, човече. Па да, јадам гураби и во 4 саат, затоа што дојам. И смрдам и е жешко и го мразам маш, ми ги мразам сите, не сакам никого. Затоа што сум мајка. Колку тоа гордо звучи? Да, многу гордо звучи, ама има многу грди страни. Но, најубавите се дека и во таа некоја самотија убаво е да се знае дека се имаме едни со други. Јас цврсто стојам на тој отворен, солидарен факт дека имам такви жени околу мене, дека сум израсната со такви жени, со многу силни баби, тетки, со мајка ми и сестра ми што се во публика, кои што отворено комуницирале, отворено зборувале, отворено ги раскажувале приказните, за да јас денес можам да седам овде и да ги раскажам овие приказни и да имам подкрепа хронолошки, семејна, значи баш да ги имам сите нивни сознанија за да можам јас тоа вас да ви го раскажам, иако е можеби многу кратко, меѓутоа е доволно за да знаеме дека и кога сме така сами, ние сме безбедни затоа што сме тука една за друга. Ти благодарам, Ана. Пред да се одјавиме, пред нашето финално одјавување, би сакала да ви се заблагодариме на сите вас, што сте тука со нас вечерва и најголемата благодарност до вас, наши раскажувачки.
Да, за сите храбри, приказни, духовити, помалку духовити, забавни, снажни ви благодариме што ги споделивте со нас. И за крај од моје име, Ана, ти благодарам што ми ја даде довербата, ми ја укажа довербата, ми ја даде можноста да бидам тука, крај. Да доврши, цепам. Одлично, благодарности од мене секако, Ангела. Не се ни сомнева воопшто, значи како да кажам, нема потреба, дури не те фалам. Браво за раскажувачките, за Ана што ја раскажа мојата верзија на мајчинството. Ти има многу различни, ама таа е мојата, кај што ова сум јас, мене ми се случи ова. Кај мене ми поинако беше анксиозност, беше јас бев од тие што да им дише? Не дише. Ама добро, пак се чувствував како не токму, така што... Да, по 5 минути од кај испадна ова се овде, ама дише. И така. А сега доаѓаме до формалниот дел во кој што треба да се заблагодариме пред се на Квините, односно на шведската фондација Квина тил Квина, која за нивната континуирана и стабилна шведска поддршка и на амбасадата на Кралството Шведска. Огромна благодарност, значи сето ова убаво изгледа, баре мене прекрасно ми изгледа, јас толку се гордеам со пич-прич, не е важно, убаво изгледа поради Тит. Значи Јана, Јуле, Славица и сите останати од Тит. Огромна благодарност. Што се занимаваат со се логистика, администрација, ние можеме со држина туку обавите работи да си ги правиме, а тие ги прават тешките, значи да не ги, уште еднаш да ги поздравиме многу. И благодарност за Бане Кома и за сите материјали што ги прават за нас, секогаш ни ги надминуваат очекувањата за 5-6 нивоа, 10, не знам. Им благодариме многу. Благодариме на МКЦ и на сите останати поддржувачи. Се гледаме, наскоро се надевам. Благодарност за вашето присуство.